Пијан штипјанец предизвикал сообраќајка. Немилиот настан се случил на улицата Генерал Михајло Апостолски во Штип. Во критичниот момент, 63-годишниот Љ.С. под дејство на алкохол со своето возило марка Опел удрил во возило марка Пежо со штипска регистрација, управувано од 40-годишната В.К., исто така од Штип. Алкохол тестот на полициските службеници направени на предизвикувачот на несреќата покажал 1,89 промили алкохол во крвта, пошто веднаш бил исклучен од сообраќај и задржан во полициска станица. За настанот бил известен надлежен јавен обвинител. По целосно документирање на настанот против истиот ќе биде поднесена пријава. Во меѓувреме, со интервенција на полицијата, лишена од слобода 45-годишната штипјанка А.М., која по претходна пријава дека во книжара во Штип со закана кон вработена одзела пари од дневниот промет. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. Крими билтенот ја евидентира и пријавата на 33-годишниот струмичанец Г.А., кој бил физички нападнат пред стамбена зграда во Штип, додека извршувал работни задачи. Се превземаат мерки за расчистување на случајот.